дека ние сме имале пад за една година од 95%. Па повторно цената пораснала, па сме имале втор пад од 57%. Па повторно цената пораснала до претходен all time high. Па сме имале трет пад од 65%. И сето ова се случува, каде што цената стагнира од октомври 1999 година, па официјално, еве каде е првиот момент каде што почнува да напредува, тоа е 39, добро, пак ќе до јули 2009 година. 9 години стагнира цената. Значи, тоа што јас се, еве го, ви го кажа он самиот. Значи, 9 години стагнира цена, така? Вие во целиот овој период, освен ако не сте купили на апсолутното дно, вас цената би ви била отприлика иста. Каде се наоѓа моментално цената на оваа компанија?